Изминатата ноќ во Македонија измина во услови на навистина ниски температури. Утринава студот најмногу го погоди истокот на Македонија, а најладно беше во Берово со измерени -28 степени. Следно мерно место по студенило утринава беше Битола со измерени -24,6 степени Целзиусови, а по Битола следуваат Крива Паланка и Лазарополе со по -23, додека наредни на листата со температура под -20 степени беа Тетово, Прилеп, Скопје, Штип и Пожаране. Денеска пак во Македонија преовладува променливо облачно и многу студено време со сончеви периоди и со услови за провејување слаб снег. Ќе дува умерен северен ветер. Максималната температура насекаде ќе биде негативна и ќе достигне од -12 до -7 степени. Инаку и денеска сообраќајот ширум земјава се одвива во отежнати зимски услови. Забраната за движење на тешки товарни возила на патниот правец Кочани — граничен превој Делчево е укината. Забрана за движење на тешки товарни возила има на планинскиот премин Плетвар. Авиосообраќајот на аеродромот Александар Велики се одвива нормално. На дел од летовите има мали доцнења, но во принцип сите авиони навремено слетуваат и полетуваат. Од УХМР за утре најавуваат дека ќе имаме променливо облачно и многу студено време со сончеви периоди, како и со услови за провејување на слаб снег. Ќе дува умерен северен ветер. Најниската утринска температура во земјава ќе се спушти во интервалот од -25 до -15 степени, а највисоката дневна од -13 до -7 степени. Во наредните денови ќе се задржи променливо облачно и многу студено време, со услови за провејување на локален слаб снег. Од среда се очекува намалување на облачноста и постепен благ пораст на температурата, а од петок ќе бидеме под јужно воздушно струење, кога се очекува да има позначителен пораст на температурата на воздухот.